Ако перспективата на Милков дека денеска се случува тоа што се случувало во комунистичкиот период, ја тоа реагирав. Моето одење таму беше за да покажам дека нема државна дискриминација, државна политика на дискриминација кон Бугарите. Иначе, зошто би отишол министер за надворешни работи да посака здравје на човек кој што е нападнат заради тоа? Но, ако очекувавте дека јас ќе бидам адвокат на комунистичкиот период, тоа од мене нема да го добиете, затоа што јас ниту ќе го пофалам тој период, заради мои причини, нема да го критикувам како министер за надворешни работи, затоа што претставувам граѓани кои што имаат поинакво мислење и таа тема ќе оставам историчарите. Значи, политичарите, историја не. Комунистички период јас нема да коментирам ни во Софија, ни во овде, ни никаде. А ако мислите дека Милков рекол сега се случува тоа што се случило, на тоа јас реагирав веднаш и фактот што јас бев таму беше токму тоа.